Од денес, наместо во Пробиштип, сите невработени злетовци работа ќе бараат во новоотворената канцеларија на Агенцијата за вработување во Злетово. Објект во кој што секој оној што живее на тоа подрачје ќе може да ги користи сите услуги што ни нуди Агенцијата за вработување. Значи, во наредниот период тука ќе се одржуваат обуки, ќе се одржуваат средби еден на еден со невработените, се со цел да им се помогне во максимална мера да добијат соодветна услуга, соодветна мерка и на крајот нормално да бидат вработени, односно само вработени доколку така се одлучат да бидат. Отворањето на таканаречените дисперзирани канцеларии е во насока на подобра комуникација меѓу агенцијата и невработените. Во Злетово и во околните села кои што гравитираат кон Злетово има околу 350 активни баратели на вработувања и целта на оваа канцеларија ќе биде да им помогне да ги користат мерките, меѓутоа и да се доближи до граѓаните, односно да ги повикува и на секој од нив да им укаже со која од мерките е опфатен. Колку лица во Злетово ќе се вработат благодарение на оваа канцеларија е прашање, но едно е сигурно. Трошоците за пријавување сега ќе ги нема. Јас сум невработена, од 82-ра се пријавувам у Заводот и ми беше една обврска, само некој имаше, само лично да идам за потписот во Пробиштип. Ова е многу убаво тука за Злетово, луѓето нема да се малтретираат. И сега, за сега, подобро е овде во Злетово, отколку да се во Пробиштип. Патувањето го скратуваме, нема да одиме и Добро, ова што се отвара, мислам, за картоните да ги заверуваме, да. Скратува се, да не плаќаме такси. Канцеларијата во Злетово е 23-та отворена канцеларија во рурално место, а наскоро ќе се отворат уште три.